Тие се однесуваат на вашите примања, односно доколку живеете сам, приходите не смеат да ви бидат поголеми од утврдената минимална плата. Или пак, доколку живеете со други лица, за секое лице зголемено за 20% од минималната плата за секој член поединечно. Тоа значи, доколку минималната плата е 14.500 денари, плюс 2.900 денари или вкупно 17.400 денари, доколку живеете со двочлено семејство, 20.300 денари за тричлено семејство, 23.200 денари за четиричлено семејство и така натаму. При тоа, како приход не се смета надоместокот за помош и нега од друго лице, родителски додаток за дете, детски и посебен додаток, додаток заради посебни потреби, надоместок на плата за скратено работно време и така натаму. Исто така, барателот на правна помош не треба да има повеќе од еден едностамбен објект или стан во зграда. Да нема повеќе во сопственост од една или повеќе физички поврзани парцели со вкупна површина од 300 метри квадратни во Скопје, 500 метри квадратни во другите општини, односно една или повеќе парцели со вкупна површина не поголема од 5000 метри квадратни во рурални средини. Исто така, уште еден услов, а тоа е да имате едно моторно возило, 1200 кубни сантиметри за фатнина.